Прекумерна тежина, проблеми со рбетот, рамни стопала, сето ова може да предизвика појава на шипести израстоци на стопалото, рамињата или вратот, познати како шипови. Нивното лекување е тешко, но не и невозможно. Во повеќето случаи народната медицина дава одлични резултати. Денес со вас споделуваме еден ефикасен начин за борба против нив. За да направите компресија, имате потреба од следново: жолчка од јајце, сирови компири, стерилна газа, најлон и чисто парче памук. Намачкајте го болното место со жолчката, а потоа ставете ги тенко исечканите кругови компир. Завиткајте добро со газа, најлон и чисто парче памук. Оставете така да стои во текот на ноќта. Редовната примена на оваа облога ќе даде резултат по околу 3 месеци. Не е задолжително да ја нанесувате секоја вечер и да пропуштите ден-два. Не е страшно, но сепак, за да се постигне максимален ефект од рецептот, потребни се упорност и истрајност.